Ако видам невидлива, ќе јадам чоколада цел ден. Ако сум невидлива, ќе ти на каво зидем, секаде ќе ќе. Па ти се па дукшме, да ти капрцеја орет. Ако видам невидлив, нема да прескокнувам часови за тоа што нема ни додам на училиште. Ке видам невидлив и никој нема да може да ме види. Ако си ум невидливо, наштика джавка доктори кога си ум не свали. Не се ја ми па дукшам, но те такем, аз се имар, аз би имар, е аз адрес. Ако видам невидлива, ќе немам своја земја и нема да припадјам никаде. Ако сум невидлива, кај шам учали. Но се ја ме па дукшме, доти е тој на бурката па дукшме. Почитувани гледачи, ви посакувам да предојде во ова ново издание на 24 за животот, во кое што денеска ќе разговараме на тема која може би ви се начнува малку од малку во видеото кое што имавте можност да го погледнете. И морам да ви признаам дека станува збор за тема за која што генерално луѓето не размислуваат. Зошто не размислуваат? Затоа што нема логика вие или не, воопшто не ви доаѓа природно да размислувате дека некој може да живее во одредена држава, а при тоа да нема државјанство. Односно, тој човек да не постои во правно, да е невидливо лице, како што се изразуваат од Македонското здружение на млади правници, и според сите статистики, според сите документи, според сите правни норми во една држава, тоа лице исто како и да не постои, нема матичен број и слично. И токму денеска ние зборуваме за кампања за искоренување на бездржавјанството, заедно со представничка, правничка од Македонското здружение на млади правници, Александра Ефремова, но и останате наши гости кои што дојдоа со Александра, а тоа е лице бездржавјанство, тоа е Асима Алишан и нејзиниот сопруг Байрам Алишан, кој всушност ќе ни помага во преводот од ромски јазик, на кој што ќе ни се обрати и Асима. Добре дојдовте. Добре најдовте. Како сте? Супер. Добре. Фала на поканата, прице. Чекај да видам јас дали научив. Лакшото диве. Добар ден. Добар. Така ли се вика на ромски? Не, добро. Или тоа на балкано-ромски јас сум научил? Диве, да. Шукарту маро диве. Како? Шукарту маро диве. Шукарту тумаро диве. Yeah. Одлично. Добро е, сум научил. И нешто друго најдов, ама веројатно не ми е точно, нема да го пробам. Како сте, добри ли сте? Добри, супер. Ке мора од старт, Александра, пред да завлеземе во целата приказна, мене само ме интересира Асима да ни каже што значи тоа за неја, што значи за вас дека сте без државјанство? Тешко ми е многу. Во која смисла тешко? Ке романела? Ја. Да, слободно на ромски не е проблем. Бутима ги тешко со семана, не ма родителја прво. Ман ни пиши срдема, ман ме родителја. Те пишина сама ман ме родителја, ман кој ма документи, а са. Пошто ни пиши срдема и ја ти. А че о? Бајдам. Значи, она кажува дека прво на прво родителите се криви, што не ја запишеле, вика, и останала многу и е тешко сега, без документи. Значи, сака да кажува дека нема децата нема не се ниво здравствено, ниво осигурено не се, социјално не зема. Така. И тоа. Ке се навратиме на целата приказна, мене ме интересираше само влезниот дел, Александра. Нема да ви пречи на ти што ви се обраќам на сите. Ме интересира, бидејќи вистина, доколку не ми се јавевте да ми кажете дека имате случај со бездржавјанство, мислам дека никогаш не може да ми падне на памет. Може би некогаш сум размислувал, но никогаш не може да ми падне на памет дека може да живеете во една држава, а вие практично да, реално да не постоите. Не постоите. Да. Никаде. Точно. А постоите. Да.
Што значи да се нема државјанство? Па, сега јас би почнала вака, ако Слободно. Да се има државјанство во една држава, значи да се уживаат сите права кои што ги пропишува законот пред се уставот на таа држава, односно да се има пристап до, како што спомна и Асима, до здравствено осигурување, до вработување, до образование, значи до социјални права, до домување, до сите оние основни човекови права кои што ги гарантира уставот на една земја. Да се биде без државјанин значи да се воопшто да не се има пристап, да не се има пристап до овие права. Што значи едно лице ниту јас сега ќе кажам дефиниција за бездржавјанство според тие меѓународни конвенции, значи бездржавјанин е лице кое што ниту една држава не го препознава како свој државјанин, како свој граѓанин. Така да тоа значи дека овие лица составени во таква положба, ние ги нарекуваме правно невидливи лица бидејќи некои од нив воопшто не се запишани ни во матична книга на родени, што значи правно не постојат. Тие физички постојат, живеат тука до нас, секојдневно ги гледаме, меѓутоа правно во правниот промет тие не постојат. Така да има лица значи кои што имаат извод од матична книга на родени, меѓутоа немаат државјанство. Што значи дека на овие лица има оневозможен пристап до здравствено осигурување, до вработување, до образование, до сите основни права. Не ми е јасно. Ако имате извод од матична книга на родени, како може да немате државјанство? Па може, државјанство според законот за државјанство на Република Македонија не се стекнува со самото раѓање на територија на Република Македонија, туку по потекло. Значи, двајцата родители или еден од родителите треба да бидат македонски државјани и во моментот значи на раѓање на своето дете, тие си го запишуваат раѓањето на детето во матична книга на родени, детето добива извод од матична книга на родени, меѓутоа автоматски се проверува дали му следува државјанство. Значи, дали некој од родителите е државјанин на Република Македонија. Доколку еден од родителите или двајцата родители не се државјани на Република Македонија, тогаш е веќе потешко тоа дете да добие државјанство. Добро. Што е проблемот? Кај вас Асима? Кај тебе што е проблемот? Кој нема држави? Зошто немаш државјанство? Модат нема на маглама дар пари. Мана си нема моменти, те да пари он ма. Ема ки ја та чило, после му авили джиле ми ви авокатка дунга, ако шлапе леса, ма не са ве документа на се сама. Ака ја авокатка Мари, пријави сардамен, черда ја те овенчи амен ме те во, ем пе лесте шете лав документа, ома право нико документа те лав. И ке ја та чило да. Добро, Байрам. Значи, господјата сака да објасни дека кога немаше она никакви документи немаше, апсолутно само извод имаше, што е родена во Скопје, Македонија, од Ѓорче. И кога почнав да ја вадам документи, значи да ги регулирам децата, жената да има документи, и од девети спрат од инспекторите ми барале таткото да дојде да се подпиша, зашто прва лична карта мора таткото да биде приступ на Република Македонија, тоа е странска лична карта. Добро. Да и вада. И ние бевме таму и реков за таткото за незини. Викам, незиниот татко, така? Да, да. Викам вака, викам, треба да дојде да се подпишеш за да, твојата керка да има лична карта. Вика, не, вика, ја не дојдам да се подпишам, не ми интересира, вика, ако ми даваш, вика, 500 евра, тогаш пари ми барал, 500 евра, ја не сум имал, ја идам по канти, собирам шишина. Ја сум сиромаш човек, не сум некој богат. И така остана, и после со тек на време, и после 2-3 години, и успеав нешто. Земав лична карта, во успеав, со благодарение на инспекторките од 9-ти спрат ми помагале доста. И дадоа лична карта, еве дојдовме сега до четврта лична карта, сега иде на пета лична карта. Венчани сме 3,5-4 години, значи дадов за прием на државјанство, предадов тие работи и све, сега чекаме. Што значи, Александра, правно случајот на Асима? Асима, значи една од причините за бездржавјанство во Република Македонија е со распадот на бивша Југославија, нели, која се самостоила Македонија, лицата кои што се затекнале тука да живеат на територија на Република Македонија, а водат потекло, биле родени или водат некакво потекло од бившите југословенски републики, имале можност согласно законот да се запишат во македонско државјанство. На Асима родителите таа можност не искористила, меѓутоа кога се родила Асима не ја запишала во и не е за во државјанство на Република Македонија.
А поради тоа што водат потекло тие од некоја од бившите југословенски републики, она по автоматизам не добива, бидејќи не се македонски државјани. Така да тука бил направен привидот. Значи тоа не е случајот само на Асима, ние имаме стотици такви случаи евидентирано на територија на Република Македонија. Тоа е една од причините за појава на бездржавјанство во Република Македонија. Кои се другите? А другата причина конкретно спорувам за Република Македонија, како што го спомнавме, не запишувањето во матична книга на родените. Сега да речеме во нивниот случај, детето нивно кога ќе биде запишано во матична, добро. Значи тој само си ја раскажа својата приказна негуме. Кога ќе биде запишена во матичната книга на родините, тоа дете ќе се стекне државјанство по таткото, бидејќи Байрам е македонски државјанин. Меѓутоа, за Асима случајот беше поспецифичен. И кога зборуваат они за лична карта, они зборуваат за лична карта за странец, бидејќи Асима... Како што и даваме на странците лични точно, карти точно, за привремен престој. И останатите лица како неа, значи законот ги третира како странци во Република Македонија. Значи, а при тоа не се државјани ни една друга република. Точно, она е тука родена. Значи она целиот свој живот живеела во Република Македонија, не ја напуштила територијата на Република Македонија. Значи за неа и за Македонија е нејзина држава. Меѓутоа законот не ја препознава како. Добро, дали сега јас морам лаички да се прашам. Словно, да. Дали не постои да речеме по одреден број на години да речеме, мислам дека 8 или нешто слично природно да се добиете со државјанство. Постои можна за натурализација. Да, значи еден од начините за стекнување на државјанство е по пат на натурализација. Овие лица и 8 години е точно, си се информирал. 8 години е натурализацијата, меѓутоа тоа за обични странци, така ги нарекуваме ние правниците. Значи, Асима, они се препознаваат како долготрајни вообичаени жители, така ги нарекуваат. Мислам, малку е терминот чуден. Долготрајни вообичаени жители. Не во законот, меѓутоа терминолошки, тој термин е прифатан. Асима, според законот, има можност и за олесната натурализација. Добро. Значи, нашиот закон предвидува за лица кои што се признаени бегалци во Република Македонија и лица без државјанство. Значи, олеснат начин на натурализација, наместо 8 години законски и непрекинат престој, 6 години да престојува. Добро. Така да, меѓутоа, она е во поповолна ситуација, бидејќи е во брак со македонски државјанин, па може по основ на брак да стекне за 3 години непрекинат престој, значи во Република Македонија и да би од 3 години од момент од навенчавање да поминат. И 2 години не прекинат престој. Така да, како што каже и Байрам, беше проблемот само да се извади нејзината прва дозвола за престој, бидејќи она никаде не постоеше фактички. Да. Она имаше извод од родени, меѓутоа документ за идентификација немаше. Така да тоа беше проблем. Во банката сакаш да не може, да ништо, поидиш, не може, да, не може да се идентификува. Сметка, така да постои, не може да ти отворат. Да, додека нема лична карта. Било за странец, било за македонски државјани. Така да тоа беше во незиниот случај правно, тоа беше проблемот да се стигне до првата лична карта за да може бракот да го склучи, она живееше во невенчан брак. Значи во таа А не можевте ни да се венчате? Ништо, ништо. Не можеме 17 години така сме без брак. Заради тоа, поради тоа што нема. Поради тоа што нема државјанство. И во моментот кога ја доби она дозволата за престој, во тој момент значи си го склучи бракот и си поведе постапка за упис на децата. Честитки за бракот. Хвала. Да сте живи и здрави. Ќе направиме пауза за реклами. Замислете, почитувани гледачи, да сте странец во собствената држава, каде што сте родени и од каде што не сте излегле во целиот свој живот. Се враќаме по рекламите. Во денешното издание на 24 за животот зборуваме за тема која што доколку човек завлезе веројатно да истражува, ќе најде на многу, ајде да се изразам, чудни, односно небулозни случаи, но главното на сето тоа е дека вие може да сте родени, еве го имате овде, Битола, Прилеп или кој да е друг град, Струмица и слично, а при тоа да не постоите во државата. Едноставно, правно, вие сте невидливо лице, така како што се изразуваат, како што ни пренесе и гостинката Александра, и истовремено, вие не можете да извадите ниту здравствено, ниту образование да имате, ниту на суд да одите да имате процес, или да се венчате, или децата да ви ги заверат дека сте им родител, така? И со родителството е проблем, би се јавил проблем. Мислам, добро, тоа веќе биолошки доеѓа, но... Проблемот е кога треба да си го запишат своето дете. Значи, мајката се го раѓа своето дете. И во моментот кога треба да се обрати до матичната служба надлежна да си го запише своето дете, мајката не постои. Мајката нема како да се евидентира
дека да се легитимира дека таа е таа, значи со идентитет аз и Малишан, дека навистина таа е таа. И тука доаѓа проблемот. Гледате, ние ги земаме здраво за готово таквите нешта. Лична карта имате, бидејќи ви следува, заверени сте. Кога сте биле бебе, не ни паметите, фала Богу, дека не паметите. Дека некој ве заверил, сте добиле државјанство или ве запишале на училиште, или имате здравствено осигурување. Во овој случај, ништо од тоа, замислете, ништо од тоа не постои. Се бидете едносамајле, не постоите во државата. Аз и Малишан и Байра Малишан, сопружници, аз има и лице без државјанство. Байрам ни помага во толкувањето од ромскиот јазик и ти се заблагодарувам, аз има што зборуваш на ромски. Бидејќи така, реално во оваа емисија се учиме на многу различни култури и така и полесно ние да го работиме процесот на прифаќање. Е сега, дали си имала проблем со институциите? Со државните институции, например, да требало, не знам, да било што, пример некако, да сте се соочили со проблем. Вака се, јас ке зборам. Ајде. Значи, ние имаме проблеми. Значи, четири деца сум ги пријавил со ДНК тест да се запишат у матична книга. Две деца се запишани веќе до гидови изводите, а две деца ги немат уште. Добро. Значи, чекам цела... Четири деца имате? Четири деца, да ви се живи здраве. Фала и вашите. значи, две деца и чекам скоро цела година. Чекам, уште ги нема тие две изводи. Само затоа што сопругата Асима не е државјанин, така? Да, која регулира, која земам клична картата, значи завршив. За сите четири деца направив ДНК тест дека се мои стварно. Да се пријава дека се незини, правивме ДНК тест, све предадовме, све една година више за две деца ми дадоа за големите, а за две малите не ми дадоа уште. Што значи ова, Александра? Постапката за кај нив конкретно се работи, постапка за дополнителен упис на раѓање и лично име. Значи, бидејќи јас имам во моментот кога се породила, немала документ за идентификација, поминал тој законски... Лична карта за странец. Да, тоа, документ за идентификација, било да е лична карта за странец или за македонски државјанин. Значи, поминал тој законски период од 30 дена кога родителите треба да си го запишат своето дете и веќе поминале неколку години. Така да постапката, значи, кога ќе треба да се изврши дополнителен упис во матична книга на родени е малку послужена во однос на доказите кои што треба да се презентираат во подкрепа на барањето. Слушнавте, да. Бара ДНК тест, значи, во нормални случаи ДНК тест не е потребно кога родителите да си го запишате детето. ДНК тестот кошта 500 евра. Да. Така да тоа е сума која што лица во социјален ризик, па и останатите тешко би ги... А најчесто без државјанството е токму ке лица со социјален ризик. Без државјанството води кон социјален ризик. Тоа сакаме да потенцираме, дека доколку тие лица имаат државјанство, тогаш сигурно и пристапот до вработување би им бил овозможен, така да би можеле да работат, да заработуваат известни средства. Меѓутоа, конкретно на нив пристапот до вработување не им било овозможен, поради тоа што нели Асима не била, не постоела правно. Така да, тука веќе постапката за дополнителен упис е многу посложена, значи бара повеќе докази, подолготрајна се чека, како што видовте, во некои случаи и година и две. Поради тоа целиот проблем, меѓутоа, пак доаѓаме на крај, се врти околу тоа дека немала документ за идентификација, односно дека немала државјанство. Страшно. За бројки мислам дека не можеме да зборуваме, веројатно затоа што живееме во држава каде што сме немале попис, ние и Сомалија од сите држави во светот повеќе од 10 години. Тие сме две држави. Но отприлика имате ли вие идеја некаква како Сдружение на млади правници, отприлика велам, за колку случаи станува збор? Во Македонија, зборим. Да. Значи, она што можеме да збориме... Ке ми пукне главата ако излеземе и надвор од Македонија. Па добро, ова е проблем што е, не е само во Македонија. Верувајте, во светот над 10 милиони лица се незапишани, или со бездржавјанство конкретно. Тоа се 5 Македонији. Да. Меѓутоа, во Македонија, како што кажавте, државните институции не имаат официјална статистика во однос на бројката на лица кои што се бездржавјанство. Од она што ние за овие 6 години, од кога го спроведуваме проектот превенција и намалување на бездржавјанството, во соработка со Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации, морам тоа да спомнам, е овој проект. Во овој момент, значи, има околу 600 лица кои што ние сме ги идентификувале на теран, кои што се соочуваат со проблемот бездржавјанство. 600? 600 лица. Да.
Меѓутоа, мора да кажам дека оваа бројка е динамична, дека се менува од ден на ден, бидејќи тука веќе доколку мајката е незапишана. Значи, без државјанството го пренесува на своето дете и не може да го запише. Така да, доколку мајката има 2-3 деца, како што е случајот на Асима, значи, месакето што сакам да кажам, оваа бројка од ден на ден се зголемува. Да. Ние имаме села со по 2-3 жители, само да потенцираме, а 600 луѓе се вистина многу. Кажете ми, Асима, дали сега имаш здравствено осигурување или, не знам, вработување? Дури ми е чудно, не знам ли што да прашам искрено, да. Од што ми е нелогично. Нема ништо, ман, ни социјално, ни бути, ништо да, на нема. Да, социјално. Ништо. Ме пало канте джава, меро меа мечавенце исто. Те насвалам да мечавена некај те джавленца, наприминула ма никој. И аджарен. Значи, сака да кажа дека нема, оне има книжка, има осигурање на вас. На мене, сопругот, и тие две деца што се запишани сега, што се државлени. Тие имаат на вас осигурување. Тие имаат, а тие две мали немаат. Значи, другите две деца ви немаат осигурување? Немаат осигурување, значи, кога се разболат, ги носиме на лекари на приватно, некогаш плаќаме кога имаме, кога некогаш не плаќаме, што немаме пари. Так. Ние идеме по канти, шишина собираме со женами заедно. Значи 200 динара на вреќа ја продаваме и тоа цел ден ако собираме на вреќа. Да. Тоа. Значи практично тоа е веќе мене ми е многу нелогично. Значи од четирите деца две не можат да се здравствено осигурани затоа што се уште немаат државјанство. Така. Не постојат, немаат извод. Не постојат, не се запишани у матична книга. Се уште се во постапка за дополнителен упис. Се уште се години нешто. Значи мајката веќе е препознаена колку мајката, толку. Мајката да, мајката веќе има аплицирано за државјанство. Добро, значи во процес е и државата ја согледува, да. Да. Другите две деца исто имаат. Ама овие две деца други не постојат. Да, се уште не постојат правно. Не, и јас искрено да ви кажам, се немам најдено во ситуација по емисијата, седам мене да не ми е јасно што да прашам, бидејќи ми е глупаво да поставам прашања на кои што одговорот ми е искрено многу очигледен, дека тоа не е за... Кажете ми вака, Александра, во Сдруженијето, во Македонското Сдруженије на Млади Правници, значи го работите овој проект кој што се однесува на бездржавјанството, може само кратко да ги запознаеме гледачите што е МЗМП или Мајла, како што се нарекувате со англиската граденка. Македонското Сдружение на Млади Правници е непрофитна организација која што од 2003 година работи значи на пристап до сите основни човекови права, заштита на основните човекови права. Значи, во склоп на тие проекти кои што ги работиме, го работиме и проектот, како што го спомнав предходно, превенција и намалување на бездржавјанството. Значи, овој проект го работиме заедно со Канцеларијата на УНХЦР во Скопје, бидејќи тие го имаат мандатот добиен од страна на Обединетите нации, да се грижат за лицата во ризик, односно бездржавјанство, и да се борат, значи, против бездржавјанството. Така да, ние значи во склопот на нашите активности им обезбедуваме бесплатна правна помош на лицата кои што се во социјален ризик, меѓу кои се значи фамилијата на Байрам и на Асима. Со тоа што значи во рамките на овој проект ние им обезбедуваме значи пред се правна помош, меѓутоа и финансиски им ги покриваме трошоците за административните трошоци за пред се како што спомна Асима за добивање на странска лична карта, за упис во матична книга на родени и секако сега за прием во државјанство на Република Македонија. Бидејќи имате многу искуство двајцата, вие како сопруг покрај Асима, со овој проблем, што би советувале на луѓето, не знам, ете, за да не се најдат... Сакате добра сте, Асима? Пуштете го видеото од режија, да го погледнеме уште еднаш, да имаат можност гледачите да го погледнат видеото. Ако видам невидлива, ќе јадам чоколада цел ден. Ако сум невидлива, ќе ти на кавозиден, секаде шај чоба.
Да ти се па дукшме, да ти капрцеа орет. Ако бидам невидлив, нема да прескокнувам часови за тоа што нема ни додам на училиште. Ке бидам невидлив и никој нема да може да ме види. Ако си ум невидлив, наштика джавка доктори кога си ум насвари. Не се јам и па дукшам, но ќе такем аз сеймар, аз биемар и аз адрес. Ако бидам невидлива, ќе немам своја земја и нема да припадјам никаде. Ако сум невидлива, карашам учалим. Не се јам и па дукшме, до тие тој на бурк да па дукшам. Така, еве не назад кратко само колку да се одјавиме од емисијата. А сима е добро да не се грижите, но веројатно и од тоа што некои луѓе можеби првпат седнуваат во емисија во живо пред камера и особено да зборувате за работа која што целиот ваш живот толку ве измачувала и тоа да го кажете јавно пред другите, за тоа навистина треба многу голема храброст и многу сум и благодарен на Асима, кога ќе ја гледа емисијава подоцна, да знае еве дека и се заблагодарувам лично за тоа што издвоила време и дошла да ја раскаже приказната, која што се надевам дека ќе покрене свест ке луѓето дека во Македонија постојат луѓе кои за државата не постојат и ако вие пиете кафе со нив, например, секој ден. Така што во поглед на тоа, биде се како што треба, сигурен сум. Кратко само околу видеото, Александра, пред да се одјавиме, ако може. Видеото е токму, значи, и да го направиме со цел, значи, во рамките на овој проект превенција и намалување на бездржавјанството, да допре до пошироката јавност, до лицата, значи, кои што се со овој проблем, да станат свесни дека треба навремено да го решат, односно да се обидат, да покажат иницијатива да го решат овој нивни проблем, до исто така до државните институции, кои што верувам дека веќе се свесни државните институции и го препознаваат овој проблем, меѓутоа да ја подигнеме свесноста и кај нив да се убрзаат овие постапки, значи, кои што водат кон прием во државјанство, меѓутоа и до целата поширока јавност, бидејќи навистина за овој проблем па чинам дека и не се зборува. Не би можела да кажам дека малку се зборува. Не се зборува. Значи... Така да тоа беше пред се основната цел, значи да допреме до пошироката јавност и нормално да го искорениме бездржавјанството пред се кај најранливи вата категорија на лица кај дечињата. Добро. Да, Александра, многу ти благодарам за издвоеното време и што дојде во емисија. Асима ни се придружи, добра си. За крај, еве и јавно ти се заблагодарувам што одвои време и што дојде. Фала. Како се вели благодарам на ромски? Благодарам на ромски. Фала, како се вели? Овсасти буцо алян. Како? Овсасти буцо алян со одвињана рица време, а менгете раскажине ти приказна. Не. Фала? Како да кажам фала? Овсасти. Овсасти Јан, така? Овсасти Јан Асиман. Значи, да знаете само, дајте широкиот кадар од режија, благодарам. Значи, Асима постои. Не можам да се поздравувам со човек што не постои во државава. Тоа е главното што треба да се знае. Значи, ви благодарам многу за издвоеното време. Фала. Почитувани гледачи, работата е во тоа што едноставно не може, правото има позитивистичко и натуралистичко сваќање, така што во случајот овде го сваќаме дека ако немаш документи не постоиш, но тоа не е така. Значи едноставно во државата имате луѓе кои живеат тука, се околу вас, пиете кафе со нив, комши ви се карате ако се гласни и слично. Тие луѓе треба да им се даде државјанство и да им се олесни процесот, особено ако се луѓе кои што се родени тука и живеат целиот свој живот тука. Да се покрене малку иницијатива околу сето тоа. Ви благодарам за вниманието и се гледаме јас и вие за час и болков.